20 часот време е за вториот дневник на Канал Плюс. Да погледнеме кои настани го одбележаа денешниот ден. Се решаваат големи инфраструктурни проблеми во Штип и Македонска каменица. Ке се асфалтираат пристапни патеки и улици. По втор пат вчера и денес се одржува фестивалот на пивото, скарата и добрата музика. Проби Штип Самар фестивал. Вечер во свој настап ќе имаат Боеми, Самото они две жени и Сара Мейс. Формиран кластерот за креативни индустрии Креатива во рамки на проектот вмрежување на мултимедијални центри во прекуграничниот регион. Во општина Тишиново Облешево на пригодна свеченост денеска беше предадена во употреба новата детска градинка, инвестиција на Министерството за труд и социјална политика, вредна 4 милиони денари. Во присуство на голем број граѓани и родители, градинката ја предаде во употреба министерот за труд и социјална политика Диме Спасов. Овој нов, модерен и современ објект ќе овозможи квалитетни услови за згрижување и нега за 50 дечиња, составено од 3 занимални, кујна и простории за кадарот во градинката кој што е вравот. Понатаму со инвестициите кои што ќе ги продолжиме во отворање на нови детски градинки, очекувам да продолжи да се зголемува опфатот за деца од предучилишна возраст во градинките широм Република Македонија. Во шпице сезоната на заминување на одмори и продажбата на туристичките аранжмани, но без разлика дали ќе одберете најевтин или скап и екзотичен аранжман, отворете 4 очи при изборот. Ова е советот од Организацијата на потрошувачи на Македонија. Во тек е сезоната на летните одмори и продажбата на туристичките аранжмани. Но без разлика кој пакет аранжман ќе го одберете, сепак треба да отворите 4 очи при изборот, бидејќи секоја година голем број на граѓани биле измамени. Од Организацијата на потрошувачи на Македонија велат дека во овој период најмногу се јавуваат граѓани со поплаки кои најчесто се однесуваат за годишните одмори. Ја секогаш ги советуваме потрошувачите претходно да истражат, пред да одат на некој летување, да видат ке повеќе агенции, да видат повеќе за самата агенција, поради тоа што се јавуваат многу проблеми со некои нови агенции кои што не се познати на пазарот, да видат дали е регистрирана агенцијата во Сдруженијето за туристички агенции, дали има лиценца добиена од Министерството за економија, какво искуството на другите патници кои што оделе со таа агенција. До сега најчесто жалбите се однесувале на делови од понудата. Пример имало во понудата храна, пијалоци и други услуги, но не биле исполнити. Имало случај каде туристите платиле соба со поглед на море, но не ја добиле. А во последно време се случувало од страна на туристичката агенција патувањето да биде одложено. Сепак е шпицот на заминување на одмори, на што најмногу да внимаваат граѓаните кога се работи за договор со туристичка агенција. Да видат точно се што е разговарано со агентот од туристичката агенција да биде вметнато во самиот договор. Ги советуваме да видат, да го разгледаат добро договорот, да го прочитаат детално, да поднесат приговор доколку нешто не е во ред со патувањето. Тој приговор се поднесува 8 дена од денот кога ќе се вратат од патувањето, се поднесува до самата туристичка агенција која што после поднесувањето на приговорот во рок од 15 дена треба да даде одговор на приговорот дали се прифаќа. Затоа златно правило е секогаш договорот да го склучите во писмена форма, во која ќе се наведе се што е ветено. Ризик постои во случај кога туристичките аранжмани се резервираат преку интернет. Во тој случај, од Организацијата на потрошувачи советуваат да се користат веб портали со реноме или регистрирани во Македонија. Само пензионерите и волонтерите на Црвен крст ги истражуваат убавините на Лисец, невисокиот врв на Плачковица. Тешко продниот пат го кочи развојот на профитабилниот планински туризам.
Убавините на Лисец се уште се енигма за голем број виничани. Малку од нас биле таму да го почувствуваат свежиот воздух, ладната изворска вода, да уживаат во убавините кои ги нуди ова место. А уште помалку се тие кои го познаваат теренот како одбрамбена зона со остатоци од некогашните логори на Југословенската армија. Расположивите капацитети на овој предел на надморска височина од 1500 до 1700 метри за жал не се искористени. Земениот и тешко проводен пат од 18 километри го кочи развојот на еден профитабилен туристички комплекс кој ќе го полни буџетот на општината. Имаше планирано да се направи пат. Пат веќе има од Градец до Лисец и пат има и од Лески. Така? Само не се реализира таа замисла што замислува дека треба да се направи нешто поарно, да се искористат тие убавините кои што ги има Лисец. Апсолутно слагам дека ова место може да биде искористено и за банско и лекување, значи там иде. Па најголем предизвик представува природата. Тоа многу има потенцијал. Повеќе има потенцијал од сите тоа источно-македонски планински излетници места. Така. И само патот го спречува. Кој чај? Така? Патот да е направен, да е малце од малце, да е теран, тоа нема да има крај на престанок од посетители. Така. Кој чаеви ги собирате овде? Чаеви тоа секакви. Значи, мајчина душица, калтарион, ајдучка трева, риган, конска опашка, секакви чаеви. Шумскиот чај го најповеќе. Оваа раскошна комбинација од вода, дрвја, природни билки во последните неколку години ја користат само волонтерите на Црвен крст и пензионерите кои доаѓаат на камп или заеднички прослави, но само организирано и исклучиво со теренски возила. Доаѓам често во Лисец. Така? Уште од подамна, од 60-70 година навамо редовен сум. Да. На сите прослави што ги славиме тука, бидејќи тука е формирана бригадата, така, што има големи заслуги за ослободувањето на Македонија и повеќе градови од Источна Македонија. И сум редовен со моите ученици што од гимназијата и од учениците што се младинците што доаѓаат на предвојничка обука во Батец. И бидејќи Лисец превладува со многу убавини. Убава клима, природа, само што до сега не е искористена. Може би лошиот пат барем досега го штитеше овој предел од узурпација и изградба на диви викенд населби, но ако соседните општини веќе зачнаа повеќе проекти за развој на ски туризам на Голак, на Пониква, тогаш неизбежно е следењето на конкуренцијата. Потрагата по инвеститори не треба да застане, но откако претходно општината со поддршка од владата ќе овозможи асфалтиран и проводен пат. Во тек е изградба на пристапни патеки и улици во Македонска Каменица. Со градежните активности кои ги реализира фирмата Стојменов од Кочани, ќе се решат долгогодишните проблеми на граѓаните, кои повеќе нема да газат по калливи улици. Започнаа градежните активности за изградба на пристапни патишта и улици во општина Македонска Каменица, кои ги најави градоначалникот Дарко Митевски. Се работи за населби и мала во Македонска Каменица, каде и по 30 години граѓаните чекаат на урбани улици. Станува збор за изградба на пристапни патишта до Карадачка мала, до Струјовска мала, како еден крак на улица Каменичка. Со ова од овој дел на општината целосно ќе биде разрешен проблемот на граѓаните кои што имаат куќи повеќе од, да кажеме, од 30 години овде, а немале пристапен пат до нивните домови. Овој проект опфаќа изградба и на спроведување на атмосферските води, изградба на пристапни патишта до секоја една куќа која што се наоѓа од овој дел на општината и се надеваме дека до 28 август сите овие пристапни улички ќе бидат целосно завршени, со што ќе ги подобриме условите за живот на граѓаните од овој дел на општината. Вредноста на овој проект е околу 8 милиони денари, а се обезбедени од буџетот на општина Македонска Каменица. Фирма изведувач е Стојменов од Кочани.
Долна железничка населба на излезот од Штип кон Скопје по 50 години калта ќе ја замени со асфалт. Асфалтирањето на улиците следува по низината урбанизација, како и реконструкција на водоводната мрежа. Долна железничка по 50 години калта ќе ја замени со асфалт. Ќе се асфалтира главната улица што води од силосите за добиточна храна до крајот на населбата кон Три чешми. Претходно од страна на јавното претпријатие ИСАР беше извршена целосна замена и реконструкција на канализационата и водоводната мрежа. Впрочем, ваквиот начин на подготвителни работи ИСАР ги реализира секаде каде што се планира поставување нов асфалт. Ова од причина што порано се случуваше многу улици веднаш по асфалтирањето да бидат прокопувани по неколку пати, поради различни дефеци на водоводната или канализационата мрежа. Овој жител овде е повеќе од 50 години. Тука су 50 години. За тие 50 години од таму кога до тука ништо не е подновено. Тоа треба напред да идеме, да не се враќаме назад што е било. На истата улица се наоѓаат куќите на уште стотина жители. Со оваа најнова комунална офанзива на локалната самоуправа, сите тие ќе заборават на маките и калта што ја газеле со години. Шомде се стајте, треба да се вредеме, да бидеме, да живееме. После 50 години, ако добиеме тоа супер за нас, бомба. Што ви кажат златото старите едно време. Само во асфалтирањето на последните неколку улици, како што се Рибник, кај бањата Кежовица, Чардаклија и Долна железничка, општина Штип вложува околу 4,5 милиони денари. Со многу пиво, скара и добра музика вчера во Пробиштип започна манифестацијата Пробиштип Самар фестивал. Посетеноста е доста голема, а овие 3 дена пробиштипјани гостите од страна ќе ги забавуваат исклучиво македонски естрадни уметници. Со многу пиво, скара и добра музика вчера во општина Пробиштип започна најголемата манифестација во градот Пробиштип Самар фестивал, кој се одржува трета година поред. Минатата година беше настан на годината, а година во општината се потруди да биде уште подобар. Сега сме на почетокот на манифестацијата Пробиштип Самар фестивал, која што се одржува втора година поред. Минатата година имавме одлично искуство. Ова година се повикани повеќе актери или изведувачи, музичари пред се од македонската естрада. Значи планирано е во пораното да има представници од народната музика, додека во подот снежните часови се забавна музика. Главна звезда оваа вечер ќе биде групата ДНК, утре Сара Мейс. Значи оваа манифестација е организирана заеднички од општина Пробиштип како главен организатор, меѓутоа потпомогната од сите угостители од нашата општина кои што имаат закупено простор на градскиот пазар и се надевам дека ќе има доста посетеност. Мислам дека е една од најубавите манифестации која што се одржува во текот на летниот период во општина Пробиштип. Општина Пробиштип последниве години организира неколку настани по кои што веќе постанува препознатлива и карактеристична во регионот и пошироко. После Пробиштипскиот маскенбал и Зелникот на баба, кои што манифестации ги опфаќаат најмладите, односно највозрастната категорија на наши сограѓани, размислувавме долго време како да ги опфатиме и со која манифестација и со кој настан да ги опфатиме сите останати. Започнавме со една идеја пред 4 години организирање на Белите ноќи во Пробиштип, за да од минатата година прерасне во Пробиштип Самер фестивал. За разлика од другите манифестации што се одржуваат во државата, општина Пробиштип одлучи за пробиштипјани гостите исклучиво да ги забавуваат македонски естрадни уметници. Првата вечер настапија триото Гранде, Анета Наковска и за младите групата ДНК. Па искрено прв пат настапуваме во Пробиштип и ни е многу големо задоволство што сме на ваква интересна манифестација и се надеваме дека вечерва ќе има добра забава, добра журка и ќе си испиеме многу пиво. Дали сте задоволни од гостопримството од домаќините? Апсолутно, не само од домаќините, од сите луѓе, многу се гостопримливи, многу убави, нормални луѓе. Фала и на вас. Граѓаните секако задоволни од манифестацијата, велат дека ваквите настани се добри, пред се за помладите генерации. Неколку години се одржува, за сега добро е, се покажа ефикасно.
па сега нате како ќе се одива состојбата, ќе видиме. Добро е за почеток, добро е, Што се бара најмногу? Што јадат пробиштипи? Све по нешто. Највише оде чистото месо и уфио ќебаб ке чомбе. Денес на програмата на Пробиштип Самар Фестивал е DJ Цобе. Од 21 часот ќе настапат Боеми, групата Само Тони и две жени, Сара Мейс и DJ Марга Сол. Водител на настанот е Сашко Коцев. Центарот за развој на Источен плански регион во рамките на проектот Вмрежување на мултимедијални центри во прекуграничниот регион одржа основачко собрание на кое беше формиран кластерот за креативни индустрии Креатива. На основачкото собрание кое се одржа на 12 март 2015 година во Штип беше избрано раководството на кластерот и управен и надзорен одбор на кластерот. Веќе се реализирани неколку работилници, а во најскоро време се очекува уште една средба на која ќе се даваат идеи и ќе се одредат приоритетите. Од постоењето до денес, членството на заинтересирани занечии во кластерот за креативни индустрии и Креатива се повеќе се зголемува и бројот е веќе над 40 компании и издруженија кои се занимаваат со креативни индустрии. Приоритетните задачи на кластерот е да се зголеми членството со клучни носители на креативни индустрии, дизајнери, уметници, занајчии, архитектонски бироа, дигитални медиуми, писатели, консултантски фирми и издавачи. Една од стратешките цели на кластерот е вмрежување на атрактивностите и поттикнување на интерактивноста на членките. Кластерот има доста голем број на членови, тоа се мали и средни предпријатија од областа на креативните индустрии. Сега се зачленуваат и организација, односно мали и средни предпријатија од Република Бугарија. Има преседател на кластерот, управен одбор, надзорен орган е формиран, изработена е програмата за работа на кластерот и акцијскиот план. Според Здравева, она што треба да следува во иднина е председателката Виолета Пеева да повика состанок на управниот одбор со цел да се одредат приоритетите. Јас лично очекувам како раководител на центарот поголем ангажман од страна на председателот и управниот одбор да почнат веќе да размислуваат околу можности за изработка на предлог проекти и аплицирање со тие предлог проекти на отворените повици што ги има и можности за обезбедување на средства, бидејќи нормално кластерот во иднина треба да биде и самоодржлив. Како доказ дека границите не се пречка за соработка меѓу фирмите е тоа дека кластерот Креатива е проект за меѓугранична соработка и тоа со Република Бугарија. За таа цел кластерот за креативни индустрии покрај во Штипки има своја канцеларија и во Брезница, општина Гоце Делчев во Република Бугарија. Заради согледување на приоритетите, раководството и дел од членовите веќе имаат одржано неколку работилници, а реализирани се и посети во фирмите на потенцијалните членови на кластерот од Република Бугарија, текстилна фабрика и фабрика за чевли. Идните полиња за соработка меѓу општините од двете страни на границата се инфраструктурата, економијата, културата, спортот и образованието, за што се наменети 20 милиони евро од европските ИПА фондови за меѓугранична соработка. За поуспешна соработка, она што е најважно е да се развијат заедничките маркетинг активности со континуирана и добра информираност на членките околу трендовите во креативната индустрија на регионално, национално и меѓународно ниво. Земјотрес со интензитет од 5,4 степени според Рихтеровата скала беше регистриран денес крај бреговите на Индонезија. Епицентарот на земјотресот бил на 79 км југозападно од населеното место Кроја, на длабочина од 82 км. Во централно Мексико гром удри во група луѓе, при што загинаа 7 членови на исто семејство, вклучувајќи 4 деца. Во несреќата до која дошло за време на силна бура, додека група луѓе работеле во поле, повредени се уште едно дете, како и 26 годишна жена. Загинатите деца биле на возраст од 3, 5, 9 и 14 години, а преостанатите 3 жртви биле жени на возраст од 19, 32 и 44 години. Најмалку 7 лица загинаа, неколку други се повредени при експлозија во фабрика за пиротехнички средства на брегот на Јадранско море, недалеко од италијанскиот град Бари. Експлозијата се случила во населбата Модуњо, а се стравува дека бројката на жртви може да се зголеми.
Во Тбилиси, Грузија, во периодот од 26 јули до 1 август ќе се одржи 13-тиот Европски летен младински олимписки фестивал 2015, на кој ќе земат учество и македонски спортисти. На програмата на овие игри вклучени се 9 спортови, и тоа џудо, тенис, гимнастика, велосипедизам, атлетика, пливање, одбојка, ракомет и кошарка. Учество на игрите ќе земат над 3800 млади спортисти од 50 европски земји. Сите спортски објекти се нови, модерни, според најсовремите стандарди. Македонската делегација ќе се надпреварува во спортовите џудо и пливање. Во џудо ќе не представуваат Амра Фейзула, Берна Шерифовска и Борче Ангелов, кој ќе ги предводи тренерот Горан Мицковски, а во пливање ќе настапи Ана Јаневска. Шеф на делегацијата ќе биде спортскиот директор на Македонскиот олимписки комитет Владимир Богоевски. Церемонијата на свеченото отворање на игрите е во недела на 26 јули, а игрите ќе бидат затворени со церемонијата во сабота, 1 август. Ова беше се во дневникот. Ви благодарам за вниманието. Имајте пријатна вечер со програмата на Канал Плюс.